Пописот на населението ќе биде злоупотребуван во политичката кампања во пресрет на локалните избори. Сметаа дел од аналитичарите, коментирајќи дека се поверојатно е дека двете операции во еден момент ќе се преклопат и ќе се одвиваат во исто време. Заафи Мицковски договорија дека изборите треба да се одржат во втората половина на октомври, додека пак на лидерската средба кон крајот на мај се согласија дека пописот ќе биде одложен за деновите меѓу 5 и 30 септември. Познавачите на оваа проблематика вела дека ова може да представува проблем, оти во Македонија, речи си се политизира. Секако ќе се злоупотребува во кампањата и пописот, така е политичко прашање кај нас многу давно и затоа и не се направи сите овие години. Жал ми е што не се прави повеќе сега за подготовка на пописот. Кога веќе се одложи еднаш и знаеме зашто се одложи, пак е главната причина политичка и пописот на диаспората кој почна да се прави и тече и во овој период, но се намали интензитетот после првата кампања и одглас од војавноста на борбата за етнички гласови. Решение, барем целосно, да не се исполитизира пописот за добивање на политички поени во време на кампања има. Само треба добро да се договорат датумите за почеток на операциите. Иако е изведливо, се најголеш од 5 до 20 или 30 септември да биде пописот, а во втората половина на октомври 17, 24 или 31 да бидат локалните избори, што мислам дека прави доволно дистанца, особено ако се 24 или 31 октомври датумите за локалните избори, цел октомври би одела кампањата и воопшто нема да се меша со пописот кој би се одржал во септември. Се очекува дека пред летните одмори, пратениците во законодавниот дом, треба да го утврдат терминот за кога ќе се бираат градоначалници. А истото треба да го сторат и во Државната изборна комисија, согласно изборниот законник. Неофицијално, за одржување на локални избори, во игра се трите последни викенди во октомври.